Во контекст на тоа, која е македонската цивилизација, која е незината големина и кои се незините универзални вредности? Вемо Македонија од империја до Индија денес е република во актуелните граници меѓу Албанија, Бугарија, Грција и Србија. Тоа е историски факт. После поделбата на Македонија во Балканските војни од 1912-1913 година, интересите на сите окупатори на македонската земја, кои извршиле геноцид врз македонскиот народ, бил македонското прашање да се затвори. И затоа после Балканските војни сите соседи околу денес републиката извршиле деноминација на топонимите, на личните имиња и презимиња, за да дефинитивно се избрише прашањето за постоењето на Македонија. Да ги интегрираат македонците во Срби, Бугари, Грци и Албанија. Зошто тој страв? Стравот, балканското проблемот на Балканот не е во самите балканци. Во нас како македонци кои живееме на овие простори меѓу три мориња. Туку во стравот на големите сили од голема држава на овие простори. И токму филозофијата за историската вистина, дека во основата на сите околу нас е Македонија и дека сите во основа се етнички македонци, е да воспоставиме стабилност, мир, безбедност, разбирање и економски развој. Вемо, запамтите ја мислата. Минатата емисија соговорник беше амбасадорот Срџан Керим, поранешен министер за дипломатија на Македонија, значи има многу титули. Навистина реткот политичар кој даде на оценка, што мене како новинар ме потикна, и навистина му благодарам на тој одговор во две нивоа. Прво, е даде вистинската диагноза и оценка зошто Европската унија е заљубена во Грција, да речем нашиот јужен сосед, и што има интерес. Беше спомнато, че парафразирам, значи, вредноста на античка Македонија, ако можам така да го пренесам. Од втора ситуација, тоа ќе дојдеме на тоа прашање, нашата, може би не грешка, може и грешка, така да речем, да го разберам во чекори, нашето инкорпорирање, по втор пат да речем, во Обединетите нации под привремената референца. Но ова првото беше. Значи, Европа е влюбена во античките вредности во Грција. Значи ли тоа дека големите мечки на Европа се страмат и се плашат со вистината, со фактите, дека овој народ е реалност, не е фикција, не е мутант, туку е вредност која треба да се почитува? Евроцентристичкиот модел и американскиот унилатерализам се веќе минато свршено време. Светот се гради на мултиполарни основи. Денес Америка повеќе не е полицаец во светот. Светот се развива мултиполарно. Прашање е Руската Федерација, Кина, Индија, Бразил. Држави кои го изместија позицијата на американскиот унилатерализам и евроцентристичкиот модел на спознавање на светот. Впрочем, ние отскоро имавме една таква презентација на една студија насловена Црна тема од професор доктор Мартин Бернал, кој недвосмислено декларира дека конструкцијата елинска или грчка култура и цивилизација е чиста фабрикација на германско-виенската школа, која авторот успешно ја демистифицира и деконструира и културолошки и генетички. Денешните грци, не сите, оние црните долу во Атина, имаат субстанцијална поврзаност со субсахарските етиопски народи, што ги одделува од другите медитерански групи, а на тоа покажуваат резултатите од истражувањата, како што беа и објавени, и доктор Мартин Бернал ги употребува на одделот за имунологија и молекуларна биологија на Универзитетот во Мадрид, спроведени пред неколку години, тестирајќи го ДНК материјалот
на современите балкански народи, секако и истражувањата што на тоа поле се вршеа и во Швајцарија. Македонците воопшто не се поврзани со географски блиските грци во наводници. Проблемот на ариевскиот модел на државност, на еднородни, едноверни нации, што во основа го имат нацизмот и фашизмот, чија жртва се македонците заради интересите на големите сили на овие простори, имаат за цел да создадат вера во еден бог, луѓе со еден ген на една територија. Видовме таа проекција до каде ја доведе во Втората светска војна Германија. За жал, овие нации држави околу нас се производ на тој ариевски модел на државност, на еднородни, едноверни нации, затоа таму малцински права нема. Проблемот на тие околу нас е дека не зошто ова парче земја се вика Македонија. Проблемот е што во Грција, ако се отвори етничкото прашање како што тоа го прават големите сили во Македонија за ја деноминираат државноста, во Грција проблемот е што има се само грци не, во Бугарија има се само бугари не, во Србија има се само срби не, во Албанија има се само албанци не, во Турција има се само турци не. Ако се отвори етничкото прашање на истите основи и начин како што тоа се прави во Републиката кај нас, тие држави територијално ќе се дезинтегрираат. Ако продолжи во случајов економската криза во Грција, вештачките основи на кои што е создадена ќе ја дезинтегрира таа земја. Зошто? Затоа што државата е круна на слободата на еден народ. Грчката државност не е круна на слободата на еден народ. Грчката државност е резултат на окупации на туги територии, врз кои режимот од таа земја вршел перманентно геноцид врз домородното население. И затоа во Грција, како конструирана вештачка нација, во чија основа е нацизмот и фашизмот, на актуелната владеачката номенклатура, односно на режимот кој владее со таа земја, во најголем процент е присутен анархизмот. Таму демократија е да се убиваат новинари, полицајци, да се демолираат излози, куки, да се палат после секоја демонстрација. Дозволете, јас верувам да го следавте интервјуто на почитуваниот претседател на Македонија, господин Ѓорѓе Иванов, каде говореше за корпоративниот глобализам и што би тоа допринули како ќе се развие токму Грција. Каде сме денес меѓу културниот и корпоративниот глобализам? Дали Македонија е уникат за едно интегративно општество без асимилација, наспроти, да речам, корпоративните речам, општество во кои се врши немилосрдна експлоатација и асимилација? Македонците се припаѓаат, се дел од македонската цивилизација, кон која што припаѓаат сите на овие простори. Затоа што тоа била империја до Индија. Во основата на македонската цивилизација е културниот глобализам. А тоа што значи? Тоа подразбира интеграција со афирмација на помесните етноси, јазици, религии и култури, наспроти корпоративниот глобализам кој тргнувајќи од профитната логика на мултинационалните корпорации, помесните етноси, јазици, религии и култури во интеграцијата ги асимилира до физичка ликвидација. Британскиот империализам или колонијалните сили на денешна Европска Унија историски ликвидира, уништија од земјината топка стотици народи, етноси, јазици, религии, култури, применувајќи интеграција со асимилација. За разлика од сите нив, Македонија е премногу толерантно општество, македонците се премногу толерантно општество, затоа што припаѓаме на цивилизација која е цивилизација на мирот и љубовта наспроти војната и омразата. И затоа
да го земеме примерот и последните настани од војната во 2001 година. Тоа не беше војна меѓу македонците и албанците, тоа не беше војна меѓу муслиманите и христијаните. Тоа беше имплементација, симулирана војна заради имплементација на определени глобални интереси на некои големи сили за своји сфери на влијание на овие простори. Косово стана предворје на Бонстил, Македонија на Калето. Вулгарно кажам. Затоа што демонтажата на државност беше во таа насока. Рекомпонирање на државноста во духот на Дејтонскиот договор за етничка кантонизација на Босна, како модел за имплементација и во Македонија. И затоа уследија некои чекори, процеси кои што се случија, се разбира, извршителите беа актуелни политичари во Републиката, добро платени и денес, до ден денес, одржувани, дури и во живот, нели, и после сека успешно завршена акција, главните херои гинат и лесно ги испраќаме со сите почести на гробишта. Во тие процеси беше размената на територии и население, што господин Липчо Гергиевски ја експлоатираше како премиер на оваа држава, наместо да го одржува интегритетот на земјата, тој влета во симулациите на американската амбасада во Македонија и тој еден ден ќе се открие и мора тој тие вистини, историски реалности да ги каже пред овој народ во размената на територии и население, рекомпонирањето на државноста. Од кога тоа не им успеа на таков начин како што се случи во Босна, ја почна војната 2001 година, па потоа се појави партијата на Доста Димовска, Друм, за да гради да создава Швајцарија на Балканите од Македонија, со 4 кантони во кои ќе владеат етничко мнозинско население, бугари, срби, грци и албанци, како што живеат французи, германци и италијанци во Швајцарија, во нивните етнички кантони. Во таква иднина и со заеднички функции на заедничката држава, кои ќе се финансират по принцип на котизација од кантоните. Во такви услови, доколку не би постоеле македонци, името на оваа држава за сите би било прифатливо. Затоа што ќе им го одрже сеќавањето и меморијата за империјата, културата и историјата на таа Македонија инкорпорирана во државноста на Албанија, Бугарија, Грција и Србија. Да бидеме јасни. Значи виновникот не треба да го бараме надвор. Видете, ние не водиме битка со Атина за државното име Македонија, водиме со Париз и Лондон за промена државното име Македонија. Тие држави со кредити ја создадоа таа територија. Тие држави и ден денес ги плаќаат дубиозите, не за да ја одржува државноста, колку да преку каматите си ги враќат инвестициите и кредитите што ги вложиле на тие простори. Историјата, археологијата им е само алиби за да остваруваат екстра профити и односно ги враќаат веќе инвестираните кредити во таа земја, како што и досега Грција неколку пати прогласувала банкроти. Сега се во фаза на делумен банкрот. Меѓутоа тоа исто како да кажете, женава не е трудна многу, малку е, но кога еднаш ќе се случи тоа, епилогот е сосема јасен. Се разбира, не се радуваме на мечката во дворот на комшијата, затоа што и кај нас може да игра ора. Меѓутоа, не може да биеме слепи, да не ја кажем вистината на тоа што се случува. Еве слушаме дека Италија е пред банкрот. Италија, Шпанија, Португалија, Ирска. Значи, значи ли тоа дека Европа експлодира? Па финансиски веројатно. Меѓутоа видете,
извозот на војни во светот за одржување на благосостојба преку буџет кој се финансира од војната индустрија со продажба на оружје, еден ден мора да го споделат сите за да не пукне буџетот во таа држава на благосостојба. Так, малку тие непристојни предлози. Што мисли официјалната власт на Грција за македонското прашање? До вчерашната министерка за надворешни работи, знам дека милувате да нарекувате Пандора Бакојани, беше надвосмислена во однос на ова прашање. Поранешната министерка за надворешни работи на Република Грција Пандора Бакојани недвосмислена беше во својата изјава по македонското прашање. Имено, цитирам, македонското прашање е идеолошка конструкција на студената војна и за да го затвориме, дефинитивно треба да го промениме државното име на нашиот северен сосед, Македонија. Затоа и предлагаат географска одредница, за да се раскине врската помеѓу името на мнозинскиот етнос и на името на државата. Они се свесни знаат дека по меѓународно право националноста е синоним за државјанство. Вие ако сте црнец, јас не можете да кажам дека сте сенегалец, може да сте по државјанство французин и поголем од Саркози. Никој не може тоа право да ви го одземе. Затоа, кога патувате во светот, декларација за вашиот идентитет не е некое ливче на кое пишува јас сум македонец, туку пасошот кој го поседувате како документ за лична идентификација. Јас кога ќе видам вашиот пасош, дали сте вие жолт, бел или црн, може да открием по името на државата чиј пасош го носите, чиј носител на пасош сте, дали сте французин, германец, србин, бугарин, јужноафриканец, американец и така натаму. Од тука и првиот собраниски состав на Република Македонија, кога ја отфрливме на 3 јули 1992 година Лисабонската декларација, која бараше име за државата, која нема да го вклучува зборот Македонија, беше многу прецизна и недвосмислена. Имено во точка 6 ние тогаш кажавме, и тоа е стратегија за државното име која до ден денес собранието, председателот и владата не ја отфрлиле. Таа е стратегија на државата Македонија, која мора да ја почитуваат сите. Дали има не е променета. Значи, од почеток? Стратегија има. Ова земја, ова држава има стратегија. Ние во таа декларација, кога го отфрливме тој предлог на и таа декларација на Европскиот совет на Европската заедница за поранешна Југославија, усвоена во Лисабон на 27 јуни 1992 година, во точка 6 недвосмислено кажавме: името Македонија е основа за името на еден народ, македонскиот народ, кој представува мнозинство во Република Македонија, и со неговото негирање се врши дискриминација врз тој народ и врз националностите кои живеат со него. Тоа не е во функција на обезбедување мирен и стабилен сестран развој на Република Македонија и зачувување на незиниот суверенитет и независност обезбедени на мирен и демократски начин. Точка 7. Собранието на Република Македонија и натаму инсистира и бара Европската заедница, како и пошироката меѓународна заедница, Конференцијата за европска безбедност и соработка и Организацијата на Обединетите нации и незините членки меѓународно да ја признаат Република Македонија со незиното име и во постојните граници. Двојни формули, тројни формули, меѓународно име, внатрешно име, надворешно име, тоа се глупости на недоветни политичари кои се поигруваат со достоинството и самопочита на еден цел народ, на една нација и на една држава. И затоа од 90-та година до денес конзистентен ми е ставот. И не безусловен преки на разговорите за државното име Македонија. И продолжување на членството Обединетите нации под државното име Македонија со можност за употреба на уставната референца Република, без латинична транскрипција на македонскиот јазик, туку на англиски јазик The Republic of Macedonia, со меѓународниот код МК, односно МКД, независно од историските хипотеки
од окупацијата врз Македонија од балканските војни и геноцидот врз македонскиот народ, што соседите перманентно го вршат од балканските војни до денес. Повеќе пати дадовте на изјава, јас ја цитирав, ја поддржував и ја поддржувам и вечера. Тоа е дека на македонскиот народ на еден плебисцитарен начин, на изјаснување на 8 септември 1991 година се изјасни дека името на државата е Република Македонија и што викаат енде, крај, нема зашто се збори. Имаше ли легитимитет првиот човек на државата, првиот претседател, да се појави пред Светската асамблеја и да рече да, ќе прифатиме членство под референца БРМ? Кој му даде и дали имал право, со оглед дека, ќе го спомнам господин Керим, кој навистина ме изненади со неговата изјава, вели, може би требаше да го употребиме нашето дискреционо право, и со тоа ќе завршам како моје прашање со коментар, дека Македонија е конститутивен елемент на Светската асамблеја. Значи, чинител, фактор која создал Светската организација. Значи, дали се тука тие грешки и чекори, што Македонија денеска ги плача? Вејте го како одговор да видиме кој ни се јава. Добро вечер. Добро вечер. Повелете, кој се јава? Еве, по инерција, не можејќи да чекаме, се јавивме за да ја поздравиме емисијата, го поздравиме гостинот, водителот и цела Македонија да ја поздравиме. Така, благодариме. За тоа што Македонија заслужува почит. Македонија е светата земја, светиот свет. Што да кажам, се е убаво за Македонија. Меѓутоа, овој наш народ треба, кога има вакви емисии, да гледа и да учи од тие што знаат и што кажуваат вистината. Што точно е дека Грција под влијание на западниве земји, ова мака, ова дереже, ние го страдаме од нив. А тие западни земји, тие католички земји, тие се, заедно со евреите, поседувачите на нафтени полиња, на рафинерии, а нафтата, вадењето на нафтата од земјата, тоа е вадењето на утробата, крвта на утробата, кога се вади, така и нафтата. Еден ден тие што со децени уништувале националности, јазици, држави, ќе го уништат светот, пошто морења цели ќе изнемува во тие празнини шуприни во земјата, што се празнат заради хранење на акумулаторите и на луксузните автомобили што капиталистите не знам како невеќе сакаат да уживаат, уништувајќи го светот и народот во светот. Еве, поздрав и секоја чест за темата и за добрината во емитувањето на емисија. Благодариме многу, бидете поздравени. Ве молам, повелете. Битката меѓу доброто и злото е стара колку што и светот и луѓето во него. Меѓутоа, јас сум по дефиниција оптимист. Прво, Македонија е држава, таа е најубавата земја на овој свет, затоа што сум македонец. Ги почитувам сите, затоа што се почитувам прво себе си. Ако самиот не се почитувам и љубам, не можам тоа да го правам со останатите. Знаете, се насме позитивно, ми речи, почитувањем од пријател, не сте рогинар од Њујорк, и секако и ваш пријател. Вие сте во Светскиот македонски конгрес, каде што е и сенатор. Прво су македонец, а потоа човек. Но кажете ми... Околу претходното прашање што го наметнавте... Околу легитимноста, дали имаше легитимитет или зелено светло? И зошто тој вакуум? Ако ние имавме декларација во собранието, во законодавниот дом, ние 7 месеци потоа да чекаме и да се пријавиме. Прво, еден апел. Господинот Киро Глигоров, допред да умре, треба еднаш да излезе пред оваа нација и да и се извини, за да не умре како грешник, да и се извини затоа што ја прелажа во 93-та година, кога кажа ова референца ќе ја носиме 3 месеци. Меѓутоа, 93-та година помина многу години и месеци. До ден денес се уште ево артикулација употреба во Обединетите нации и во многу други меѓународни организации. Собранието на Република Македонија, од кога ја отфрли Лисабонската декларација на 3 јули 1992 година, на 29 јули 1992 донесе одлука за стапување на Република Македонија во членство на Организацијата на Обединетите нации.
Собранието одлучи Македонија како суверена и самостојна држава да стапи во членство на Обединетите нации, барањето за стапување во членство да го поднесе председателот на Републиката, тогаш беше Кирил Глигоров. Меѓутоа, од нему калкулантски мотиви, тоа барање му седеше во фиока до јануари 1993 година. Наводно чекал распоред на односот на силите, на новите членки непостојани во Советот за безбедност, за да имаме поголеми симпатии, апликацијата да не бие отфрлена и така натаму. Уследи резолуцијата 817 за прием на Македонија во 90-та година под временото обраќање поранешна Југословенска република Македонија. Иако со таа резолуција не сме обврзани да преговараме за да договориме промена на државното име. Ние со таа резолуција сме превзели, односно некој без активна легитимација, дал согласност во име на државата да разговара за разликата за државното име. Има разлика, преговори Македонија и разговори. И тоа до сега често пати е констатирано. Епилогот од тие разговори е дека разликите не може да ги надминеме. Грција смета дека полага ексклузивно право врз името, културата и историјата на Македонија и бара безусловно промена на државното име со географска одредница за да се раскине врската помеѓу мнозинскиот етнос, македонскиот, со името на државата Македонија, за да дефинитивно исчезне македонското прашање и македонците во соседните земји на републиката, во Албанија, Бугарија, Грција, Србија и во целиот свет. Во декември 1992 година во собранието пристигна едно соопштение од пресконференција во Генералниот секретаријат на Обединетите нации на прашањето дали до кога Македонија ќе се обструира во членство. Представникот на пресконференцијата на генералниот секретар, портпаролот, одговорил таа држава до ден денес нема поднесена апликација за членство во Обединетите нации. Тоа ливче стигна кај мене како председател на Светски македонски конгрес, тогаш беше без пратеник, го дистрибуиравме во копија до сите пратеници и рековме ќе направиме скандал. Кој го овластил председателот на државата надвор од одлуката на собранието да прави лични калкулации без да го извести собранието и од јули до декември да не ја поднесе апликацијата за членство на Македонија во Обединетите нации. Побарав митна воредна седница на собранието во декември. Во јануари имавме исто седница каде што беше обелодената ова пресконференција во Обединетите нации. Истата вечер на главните вести на МТ во 19:30, прва вест беше соопштение од кабинетот на председателот. Некои шпекулации кружат во медиумите, во јавноста дека Македонија се уште не поднела апликација за членство во Обединетите нации. Меѓутоа тоа не е точно. Апликацијата била дадена на 4-ти, не била однесена на 3-ти, од 3-ти на 5-ти спрат и се вртела без формализација. Председателот на Републиката замина на економскиот самит во Давос во некаде беше 8 или 9 јануари 1993 година. Уште еднаш се огласи неговиот кабинет. Председателот денес уште еднаш поднесе апликација и практично од тогаш почна процедурата за колку месеци се разлика? 6-7 месеци, така? Да, од тогаш почна процедурата за членство на Македонија во Обединетите нации. Меѓутоа треба да одговорат тогашниот премиер кој даде согласност на акронимот поранешна Југословенска република Македонија. Зошто? Затоа што Обединетите нации не се наднационална организација. Тие се мултилатерална меѓувладина. Суверенитетот е неотугив на секоја држава. Таму Обединетите нации ниту тврдуваат име на народи, ниту име на држави, ниту симулираат пописи на население за да некого обезличат, ниту тоа право воопшто го имат. Денес ако оваа држава и народ на референдум утврди дека името на оваа земја ќе биде Тунгузија, министер за надворешни работи го известува генералниот секретар, ве молам известите ги членките на Обединетите нации дека од денес оваа држава ќе се вика Тунгузија.
Дозволете ми, значи, го слушав господинот Глигоров на една од скопските телевизии, беше 22 март. Човекот, предпоставам дека имаше грижа или се уште има грижа на совест, како што можам да разберам од таа ситуација, од таа дистанца, вели, ме обвинуваа дека јас го сменив името. Јас не му напишав, вели господин Глигоров, писмо на Бутрос Гали, тоа го стори Бранко Црвенковски. Значи, ова може да се следи токму на еден од сајтовите на една скопска телевизија која веќе е во ситуација на се затвара или не функционира, точно на денешен ребус, и тоа на еден телевизија беше изјавено. Дали тоа значи дека таа весела математика постојат политичари кои на 8 септември не биле во Скопје, биле во соседна Грција преку преминот Дојран Дорејани, да се сретнат со функционери, високи функционери во собранието на Македонија, нели? Не верувале дека Македонија ќе стане независна држава. Истиот човек што имал прва карта, да речам 001 од најголемата опозициона партија, ден претходно тоа го потврди господинот Васил Тупурковски, беше во Хаг за да се спаси Југославија. Колку не чинат тие весели математики за југоносталгија, а не за собствена самостојна држава Македонија, визави сега, и ќе завршам. 92 година, господ Бадинтер даде една јасна дефиниција. Македонија па Словенија ги исполнува условите за Европска унија. Кога би имале сериозни политичари, не имплицира територијални претензии према Грција. Подносителот, односно на согласноста за временото обраќање во однетите нации поранешна Југословенска република немал активна легитимација затоа што извршил флагрантно кршење на уставот на државата Македонија, на одлуката на референдумот од 8 септември 1991 која е задолжителна за сите без исклучок, и практично извршил злосторство против човештвото врз сопствениот народ, геноцид врз сопствениот македонски народ. Тоа исто како сега да кажеме, вие имате имотен лист за куќа, јас со комшијата мој да се договорам твојата куќа да му ја продадам од моја на негово име. Тој договор ниту е валиден, ниту договорните странки имаат активна легитимација кои немаат имотен лист да го продаваат вашиот имот. И сега вие треба да кажете, добра, ајде бидејќи Тодор го продал имотот на неговиот комшија Трајко, ај не целата, пола да му одстапам куќа. Би се борели ли за да сочувате собственоста? Во секој случај да. Со сите инструменти и правни и физички, за да го сочувате со имот. Тоа за жал се случило со државата. Премиерот тогашен Бранко Црвенковски дал согласност без активна легитимација и приемот на Македонија во Обединетите нации да се изврши по временото обраќање поранешна Југословенска република Македонија. И тоа не е демократија, тоа не е слобода на мисла, на говор, на изразување. Тоа е кривично дело велепредавство. Во западните демократии, кон чии законодавства нашето го синхронизираме, го усогласуваме, одавањето на државна тајна е инкриминирано со кривично дело предавство. Продажбата на државното име не е ништо друго освен кривично дело од највисок степен, велепредавство. Кај нас одредени медиуми поттикнуваат кривично дело. Некој во власта без активна легитимација во собранието или во владата да дадат согласност за промена државното име Македонија. Тие дела, како злосторства против човештвото, никогаш не застаруваат, ниту пред правдата, пред судот на правдата, ниту пред судот на историјата, уште помалку пред Господ во кој веруваме. И затоа секој разговор, преговор и договор за промена државното име Македонија не представува ништо друго, туку кривично дело велепредавство. Промената на државното име не е демократија за која може да дебатираме, да си играме демократија. Ај сега ќе измислуваме име како да ја преименуваме државата во која живееме. Никој го нема тоа право. Мојата лична документ за моја лична идентификација е личната карта и пасошот.
идентификација на колективитетот на кој што припаѓам е името на државата. И тука никој нема право да го промени државното име Македонија, особено што државното име Македонија е затворено дефинитивно со референдумот од 8 септември 1991 година. Јас само да ги потсетам тие што владеат денес или владеа во Македонија, какви кривични дела вршат. Одлуката на референдум, која беше донесена со апсолутно мнозинство на припадниците на македонскиот народ и на граѓаните на државата Македонија, беше, цитирам, за самостојна и суверена држава Македонија. Завршен цитат. Без додавки и придавки. Првиот одлуката е задолжителна за сите. Тоа значи прекашувањето на оваа одлука е кривично дело на слободно изразената волја на граѓаните и народот на референдум. Од тука барањата за референдум нов за државното име колку држи вода? Воопшто не држи вода, ниту има уставен основ за организација на таков референдум. Затоа што ако промената на границите или стапувањето во сојуз со други држави по устав бара квалификувано мнозинство двотретинско од собранието и апсолутно мнозинство од граѓаните, од вкупниот број на запишани избирачи, тогаш никој нема легитимитет со мнозинство од не знам колкаво и да е излезено мнозинство, а да не проаѓа 50% плюс 1, како легитимација за промена на државното име Македонија. Ниту овој воинот на коњ на плоштадот, секоја чест на оваа власт што го постави за да ги врати, да ја врати државноста на незините корени. Меѓутоа, Александар Македонски, не велики, он бил велик затоа што бил македонец. Токму зашто така добил таков назив велик, а не македонски? Заради грчката политика. Никако не може пред сето да го декларираат како Александар Грчки. И затоа рекле, бар да не биде македонски, ќе го преименуваме во Велики. Александар да Грейт. Они се оттепа до ден денес. Актуелната грчка политика. Во арапскиот свет, во исламскиот свет, да наметнат именување Александар Велики. Арапите, муслиманите, кинезите до ден денес, во целата историја од неговото постоење до денес го декларираат никако поинако освен како Александар Македонски. И тако вики си остане. Само што вемо. До 88 година на тема беше да се спомне Македонија во Грција. Факт е, согласувате со мене. Факт е дека истината ги боли. 338 година дека беа поразени од Филип. Значи не смееше се постави низ по монумент. Кога би биле сигурни дека Александар Македонски е грк, нели? Ти би направиле, како што велат, воин на коњ, нели? Или Александар Македонски, што е факт. Ја верам дека 10 пати поголем. И ќе завршам. Се согласувате со мене дека големи реакции беа за изградениот музеј на Пела со европски пари од 12 милиони евра. Колку Европа е коректна према македонскиот народ. Колку Европа е коректна и за изградениот музеј во Атина со артефактите од Македонија, од нашите многу големи и загрижени македонци кои ги продаваат на грчките пазари и нели простори да се изгради таков монумент, музеј. Реката може вештачки да ја терате кон врвот, но законите на природата пак ја вратат кон подножието. Тоа што и припаѓа на овој народ и оваа земја, кога и да е, ќе се врати, затоа што како држава дојде време кога историјата и културата, кога историјата на оваа држава ја пишуваат македонци на македонски јазик, за да не читаме историјата за Македонија од изворите на соседните метрополи на Македонија. И токму заради тоа сметам дека Македонија како цивилизација на мирот и љубовта треба да подаде рака на помирување кон соседите преку ова ексклузивна, да кажеме, декларација
дека културата и историјата на Македонија не се ексклузивно право, туку дел од културно-историскиот идентитет на сите балкански демоси како современи политички нации, Да. за да ги релаксираме етничките тензии кај соседните метрополи по прашањето за темата Македонија, која е многу поширока отколку државноста на републиката во актуелните Ајде им граници. дадеме само малку простор на нашите гледачи. Добро вечер. Простете, што чекавте? Ало, добро вечер. Повелете. Лично го познавам Тодор Петров. Голем другар, голем човек, голем патриот. Дефинитивно гордост македонска. Сакам нешто конкретно да го прашам. Бидејќи очигледно не иде вака со ВМРО ДПМН и СДСМ, очигледно не се поднесуваме. Дали би било паметно привремено да се поделиме? Дали на општина, дали со ѕидови како е што е Вириска или било како. Очигледно не можеме да заедно. Ние сме си патриоти, православни христијани. Они не знам што се недефинирани се, али вакви провокации и навреди, дали не е пожелно или паметно привремено да се поделиме? Натреба Македонија. Оф, ова е малце незгодно. Не, прашање чисто. Да. Благодарам многу. Јас наистина подобите... Цело е кога има се, така некои Не смееме да пропагира. помислиме, верувам дека не смееме И воопшто верувам да дека помислиме на тоа. Оние што се спротестуваа на македонската химна во првиот парламентарен состав, барајќи прво да се отсвири југословенската, пак останаа да живеат во Македонија. И со Александар Македонски на плоштадот, и со старата историја на Македонија пред 6 век од нашата ера, пак ќе останат во Македонија, затоа што генерациите кои доаѓаат преку интернет технологијата, преку глобализацијата, преку размената на информации, соработката, ги проширија сознанијата за своето постоење многу повеќе од колку што генерациите кои биле пред нас досега. Некој ако докторирал дека македонците дошле се словени дојдени од Карпатите во 6 век од нашата ера со цевчиња трски в уста преку Дунав до Македонија, секако дека пред смрт нема да каже по ова што го зборував 80 години, не е вистина, било лага. Меѓутоа, Дарвин бараше прошка за неговата теорија за еволуција на човекот, дека не е едноставно... Кај нас, кога не успеваме да ги смениме луѓето, ги чекаме да умрат за да продолжи идејата, развојот на мислата. И затоа сметам дека младите генерации полека, но сигурно се ослободуваат од менталитетот на самодискриминација, самоизолација. Поделбата на Македонија во Балканските војни беше во договорот меѓу Белград и Атина да се затвори македонското прашање, заради што Грција на Србија и даде слободна зона во Солун. И македонското прашање беше затворено. Затоа историјата и културата на Македонија, историјата и археологијата на Македонија беа во изолација од 1944 година до денес. И ние други историја и не знаев. Да. Тој сојуз меѓу Грција и Србија ради излезот на море, тоа е фактички затоа што Австро-Унгарија не дозволи на Србија да излезе на море, ја создаде Албанија како вештачка творба. Но еве дозволите ми да дадеме простор уште малце на гледачите, имаме 3-4 многу ексклузивни прашања што сакам од вас да ги слушам, ако ми дозволите. Добро вечер, кој се јава? Имам само пократки директни прашања. Повелете. Добро вечер. Добро вечер. Овде е гледач од Тетован. Добро, повелете. Ми е мило што слушам личност како господинот Тодор Петров. Претходно го немам чуено како зборува. И баш ќе ми биде мило ако биде еден од оние луѓе што ќе го оправда тоа што зборува. Нема да не разочара со некои работи. Нема да ме сватите погрешно, но баш ќе ми биде мило така што зборувате, така и да представувате во иднина. Благодарам. И сакам да кажам дека имам 28 години, роден сум во Југославија, 91-а завршив прво оделение и тоа е последно што се сеќавам и денес живеам во Македонија и не размислувам за назад, зборувам за иднината и мислам дека нашето време ќе дојде и напред за овакви личности. Поздрав, пријатно. Благодарам, поздрав. Да вклучим уште 2-3 гледачи, па да повелете. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Олимпија тука, уважувајќи го вашиот гостин, и вас, и емисијата. Благодарам. Така,
познат ми е Тодор Петров од првиот состав по собранието, ги знам неговите одбрани, тези во она време. И сега малку како дали од времето или она некако ми еволуирал и во излагањето на почетокот некако како да ми покажа или да ни покажува нас на сите да се труди дека просторот на Македонија, дека сите етнички заедници околу државите што се Македонија, сите овие кои што има национална определба, дека тие и една целина би била Македонија како на империјата на Александар Македонски, бидејќи просторот бил единствен тогаш, но имал само, да речеме, пошто Александар како освојувал, ги оставал, да речеме, нациите во тоа просторот или народите во тоа време, да се продолжи со нивното. Он, да речеме, се поклонил во Египет на Амон, Ра, на Богот и така, таму, дури и во Персија, таму кај Дарие, оставил некои работи. Сега, конкретното прашање, јас, например, и како идеја го имам. Јас, како представник на Македонскиот конгрес, например, и имам идеја една, да се формира во Македонија исто едно друштво, како што имат овие друштва македонци муслимани, има друштво Беда во Голо Бардо, исто македонци некои муслимани. Имаме, да речеме, во околните земји Македонска алијанса во Албанија, имаме Виножито во Грција, имаме Илен Пирин во Бугарија. Јас мислам исто во Македонија да се оформи исто друштво на христијаните, ќе речем, пошто малку се католици, мнозинството сме ние православни. И тоа друштво, да речеме, да го има и онај коренот на македонството. И да се под таа теза, да речеме, соберат сите, како идеја тоа, да се соберат сите и, например, како водечка држава, се извинувам, само за момент, како држава единствена на македонскиот народ и на просторот, да заеднички се договориме за она иднината на Македонија, не да промениме име или нешто, него само да го потврдиме тоа која што е крајна, основа, можда и Божја цел. Благодарам. Благодарам многу. Благодарам многу. Може би само да извлечем на порака од прашањето национален консензус понос на македонското прашање идентитет. Еве да вклучиме уште една гледач. Интегритетот на државноста и на нацијата го одржува името на државата. И тоа е консензусот околу кој треба сите да се обединиме, а не да бидеме слуги на туги и други интереси на овие простори. Двајцата сме правници, меѓутоа од тој аспект, колку дозволува и колку треба да бидеме слепи при очи или глуви при уши, ако свесно некој не прават будали, простете, можеби со тој вокабулар. Колку е коректно на меѓународна заедница, на Европска унија, едно билатерално прашање да го заколимето, да го трансформира во мултилатерално, и второ да инсистира на компромис на решавање на прашањето за името. Дали е ова кривична одговорност, самиот поим компромис, односно и поимот консензус меѓу 27-те земји членки? Не станува збор за граѓаните на тие демократи, станува збор за европската бирократија во Страсбур и Брисел. Дали е тоа кривична одговорност? Се разбира дека е кривично дело. Ако е во нивното законодавство, кон кое и ние се усогласуваме, секако дека е кривично дело и во Македонија. Македонците се за пристапување на Македонија во Европската унија и НАТО алијансата. Меѓутоа, доколку антимакедонизмот на Грција, грчкиот геноцид врз македонскиот народ и нацифашистичкото барање за промена државното име се вредно за солидарност на Брисел и Страсбур со Хеленската република, како што сами се именуваат, тогаш се отврла, и јас верувам дека апсолутно мнозинство ќе го отврли пристапувањето на Македонија во сојуз со Европската унија и НАТО алијансата. Дали тој одбранбен зид, меѓународната заедница види дека има процеп, нели? Зборот ми е како што ги нарекуваат. Јас не ги нарекувам. Го обструира референдумот, ако се сеќавате, во 2004 година за територијалната организација на локалната самоуправа.
Да. Располагавме со податоци од секакви служби дека 90% и нешто од гласачите, од избирачите на референдумот на 7 ноември 2004 година ќе гласат против нова територијална организација. Американскиот претседател ја призна државноста, го призна државното име Македонија на 3 ноември. Социјалдемократскиот сојуз со Сорос, дента кога требаше да биде молкот пред одржувањето на референдумот, организира јавна манифестација, прослава. Министерството за економија, тогаш беше актуелниот градоначалник на Карпош, Чекимовски, донесоа одлука 24 часа да работат сите кафани, ресторани, во смисла јајте, пиите, спиите, утре никој да не оди на референдум. Пите, и нивното алиби беше дека ја конечно Америка не призна и сега треба прашањето за името е затворено. Меѓутоа гледаме дека во таа држава постојат сили кои наметнуваат промена државното име Македонија. Јас апелирам Соединените американски држави да останат на стратешкото партнерство со Македонија и конзистентни, доследни на одлуката за признавање на државното име од 3 ноември. Вистински наши стратешки партнери и верувам. 2004 Јас верувам во нивниот став и нивното определба за Македонија дека се стратешки партнери. Добро вечер, кој се јава? Ало, добро вечер. Добро вечер. Повелите, кој се јава? Се јавувам, поздрав од емисијата. Благодарам. Се јавувам од Скопје, Албанец. Сакам да го прашам гостинот од каде албанците од Македонија стана македонци. Добро, благодарам многу. Да получиме уште некој. Добро вечер, кој се јава? Добро вечер, господин Томич. Добро вечер. Ево, поздрав, Стефан Ѓорѓиевски тука. Поздрав до вашиот специјален гостин, господинот Тодор Петров, Благодарам. кој е горд наш македонец, кој навистина сакам да го поздравам, да ја поздравам македонската влада, владата на ВМРО ДПМН и Никола Груевски, кои навистина она што го прават за нашата земја Македонија, за нашата држава, за нашата нација, со поставување на сите знаменитости, сите споменици, тоа е за поздрав, тоа е гордост наша македонска. Едно прашање за господинот Тодор Петров, кој го ценам како голем патриот, кој со години се бори за нашата македонска нација, да го прашам, поради предавството на нашето име, а тоа секако го мислам на господинот Бранко Црвенковски, дали тој човек треба да се протера од Република Македонија или казни за она што го направи, она веле предавство на нашата држава и на нашата Република Македонија. Благодарам многу. Господин Петров, Во однос на првото прашање, по државјанство во Република Македонија, бидејќи името на оваа држава Македонија, сите се македонци, независно од етничкото потекло. Тоа и господинот слушател, гледач, може да го провери од личната карта ако ја поседува. Во графата Nationality државјанство пишува македонско Macedonian. Тој да има било какво етничко потекло надвор од државата Македонија, по личната идентификација со пасош, другите ќе го третираат за македонец. Почитувајќи ги идентитетските права на секој и на секоја заедница во Република Македонија. Дури моја постојана, да кажеме, заложба е во Македонија и воопшто во светот. Правата не може да се квантифицираат. Или ги имате, или ги немате. Не може да ги мериме на 20% за да ги фабрикуваме, за евентуално, ако еден помалку го смали процентот, таа заедница ги изгуби веќе стекнатите права. И затоа се залагам за културна автономија на сите етнички заедници во Македонија, малцинските етнички заедници, кои треба да бидат санкционирани со определен закон за остварување на етничките права пред државните институции, за да може определено со закон утврдено квалификувано мнозинство
ги дефинира идентитетските права на малцинските етнички заедници. Со закон утврдено право на формирање национални совети кои ги дефинираат тие права, бирани на начин утврден со закон. А што се однесува до господинот Бранко Црвенковски, во време на неговиот мандат се случија 3 атентати на 20 председатели и на еден министер за внатрешни работи. Спроведе криминална приватизација и го криминализира целото општество. Токму заради тоа, заради монополот на олигархијата која што ја создаде во земјата, со криминалната приватизација, оваа држава не спроведе квалитетни и квалификувани реформи, транзитира 20 години, што ја доведе државата, општеството во агонија. И затоа сметам дека развојот на демократијата во Македонија мора да придонесе тој човек кој извршил кривични дела, велепредавство, со согласност за промена државното ја Македонија, да си го добие заслуженото место и пред судот на правдата и пред судот на историјата. Добро вечер, кој се јава? Ало? Добро вечер. Добро вечер. Повелете, погласно малце емо. Добро вечер, од Кумано се јавуваме. Повелете емо. Сакам да поставам едно прашање до нашиот... Добро вечер. Добро вечер, кажете. Сакам едно прашање да поставам до нашиот гостин тука во емисијата. Повелете. До Тодор Петров. Дали ние зборуваме античко-македонски јазик или словенски јазик, да не објасни? Добро прашање. Ставно збор, значи, дали ставно збор за два различни идентитета, словени и македонци? Не станува збор за два различни ентитети или за два различни етнитети. Станува збор за различни менување на ист етнос. Јазикот се развива како што се развива и човекот. Јас сега зборам литература македонски јазик, меѓутоа мојот дијалект, што е богатство за еден јазик. Каде е таа приказна дека сме словени? Во најстари права од кога постои човекот се правото на собственост и наследство. За да некој ја поседува територијата Македонија, ја измисли приказната за доселените словени од зад Карпатите, за да ни каже и да ни повторува цело време: вие не сте од тука, ова не е ваша собственост, ова земја не може да ја наследите. Вратете се од кај што те дошле од зад Карпатите. И јас не знам колку србите, словенците, харватите, босанците, бугарите направиле досега археолошки експедиции, истражувања, за да ги најдат гробовите на словените зад Карпатите. И што е пронајдено таму? Нашите историчари, кога ја учели историјата во Москва, утврдиле, откривале дека словените доаѓале зад Карпатите во Русија. Ама од зад Карпатите во Москва и во Скопје се две различни страни, спротивни страни. Тие знања оттаму ги пренеле по автоматизам тука и затоа цело време не селеле зад Карпатите, за да бидат сервилни на договорот меѓу Белград и Атина, дека македонското прашање треба да се затвори и дека Македонија е ексклузивно право на Грција. Добро вечер, кој се јава? Ало? Добро вечер. Амбасадор Диктич овде, захвалjujem се на вашem програму, изжитан. Јас сум и пред 15 дана бил учесник вашeg програма, кад се казал да е Македонија свих македоница држава. И јако ми е драго, што сум доктор правних наука и специјалист меѓународних уговори о трговини, да ово питање кој сте изетно постакли буде едноставно исто кој и оно. Ако е Македонија држава македонаца, онда и територија Македонија суверена и држава територија на свих македонаца. И о том питању никакви ни Карпати, ни западни Словени нема ништа, веќе македонци, они кои су ту,
су етнички и суверено оно што јесу. Према тоа на меѓународно право не постои ништо друго него Македонија, македонски граѓана, и тоа е оно што е права ствар у меѓународно право. Благодарам многу. Благодарам многу. Македонија нема дисконтинуитет во историјата, во време и простор. Таа историја си е со континуитет во време и простор. Од пред новата ера до денес. И од пред нашата ера до денес. Поентата е, ако Македонија од секојаш била декларирана како јаболко на раздорот, а сите се повикуваме на корените на Македонија како носители на таа култура и историја, разликите во читањето од аспект на актуелната геополитика не треба да не доведат до степен на омраза и војна. Туку напротив, заради тоа што се повикуваме на исти корени, без ексклузивни права, Македонија од јаболко на раздорот треба да стане фактор на мирот, безбедност и стабилноста во регионот. Нас не учеа дека ова е Балкан, дека Македонија е дел од Балканот, дека постоел некој Солунски фронт. Светот го познава овој простор како Македонски полуостров, како Македонски фронт. И во самата карта во Атласот стои Македонски полуостров. И ова не го зборам за да останатите ги деградира. На крајот на криштата, во расправата за именувањето на аеродромот, и Али Ахмети, лидерот на ДУИ, тоа недвосмислено го кажа. Зошто се карата Тина и Скопје за името на аеродромот од Петровец, Александар Македонски бил албанец. Затоа и демонстрациите што ги организира младите во Тетово беа со црни маички на кои беше аплициран ликот на Александар Македонски, на кој пишуваше македонско-илирски фаланги. Значи, разликата во читањето на историјата не треба да биде повод за меѓусебна омраза. Ако се повикуваме на исти корени, таа нас треба да не интегрира и зближува. Само да вклучам уште еден гледач и уште две прашања да ви поставам. Повелете, добро вечер, кој се јава? Добро вечер. Ако имам гледач, може да го вклучиме. Еден наш колега, во рамките на негова комуникација со поранешен премиер на Република Македонија Бранко Црвенковски, како што изјавил, вели, јас не го решавам прашањето околу името. Нека го реши тоа дека ВМРО-ска влада. Колку е сериозно еден политичар? Ало? Да. Ве повелете. Добро вечер. Ало? Да, добро вечер, повелете. Повелете, не слушаме. Ало? Да, повелете. Ме слушате, не? Да, повелете. Да. Видите, народски речено, од една поговорка која гласи: го имавме врапчето враци, а му допуштивме да летне. Да го појаснем ова народна поговорка. Имено, после создавањето на СФРЈ, да речам под разни поменувања на нациите. Само побрзо, да. Во уставот кој што е депониран во Обединетите нации, спомнато е тамо дека е она составена од толку и толку федерални единици со белези на држава. Тамо не е спомнато никакво друго име сем Македонија. Така. Значи, врапчето ги имавме враци. Како во сево што се случи по расправа на државата, ние го изгубивме тоа име или не се изборивме да се задржи. Така. Благодарам многу. И тоа прашање че го начинавме. Да, благодарам многу. Ве прашав, значи, тоа е господинот Игор Јанев, значи од него е таа изјава. Значи во комуникација со господинот професор, не професор, кешки да беше професор, че беше поинаку. Премиерот поранешен Бранко Црвенковски вели: јас нема да го решам прашањето околу имото, нека го реши тоа дека е ВМРО-ска влада. Колку тоа сериозно. Од друга страна, ви имавте на дефиниција околу решавањето на прашањето за името. Спомнавте некоја ирска формула. Практично предвремените избори 2008 парламентарни, па и овие 2011 не беа заради тоа што беа создадени услови за вонредни парламентарни избори.
Напротив, и едните и другите се одржаа за да се рекомпонира. Беа изнудени за да се рекомпонира власта, за да дојде мнозинство кое во парламентот ќе го промени државното име Македонија. Може би затоа ВМРО ја пушти во игра предлогот референдум. Не може собранието, ако евентуално го изгуби мнозинството, тоа треба да го решава народот на референдум. Од, може би, без излез. Затоа што, еве да го земеме за пример Стојан Андов. Стојан Андов предлагаше некоја стратегија од позиција на парламентарна опозиција, но тоа не беше стратегија, но тоа беше стратегија за промена на државното име, со процедура која требаше да заврши само во собранието на Република Македонија. А не на референдум. 2008 година, после самитот на НАТО во Букурешт, парламентарната опозиција побара извештај од владата за приемот на Македонија во НАТО, за да се одмегне расправат и се оформи парламентарно мнозинство, за да се промени државното име Македонија. За да не се случи тоа, се одржаа парламентарните избори, влезе Дуи во владината коалиција и практично течеа разговорите на начин како што тоа досега се одвиваше. И овие избори 2011 година од парламентарната опозиција беа заради определени нејзини носители вклучени во спреги на отугени центри кои водат агресивна специјална војна против Македонија со единствена цел демонтажа на државноста и промена на државното име и побараа воредни парламентарни избори за да се постигне парламентарно мнозинство за промена на државното име. Но тоа да го изврши владата со договорот да оди на ратификација во собранието и практично да нема никаков референдум за името што ќе го утврди собранието. За да ја лажат јавноста дека тоа ќе биде име за надворешна, а ние имаме име за внатрешна употреба. Тоа е ко јас да се викам Тодор сам со себе пред огледало, ама надвор сите да ме знаат како Трајко. Така да го лажат народот. Значи надвор ќе се именуваат, ќе не именуваат официјално како Северна Македонија, ама ние ќе знаеме оти сме Македонија. Во иста аналогија, ние ќе си знаеме дека е ова војнот на Којн Александар, ама другите ќе знаат оти е војн на Којн, без име. Тоа се апсурди во политиката. Околу формулата Северна. За нас, затоа е неприфатливо првиот парламентарен состав направи компромис околу државното име Македонија, како израз на добра волја. Првиот парламентарен состав, иако референдумот гласеше за самостојна и суверена држава Македонија, иако ние требаше да донесеме во првиот состав устав на држава Македонија, State of Macedоnia, како State of Israel, ние како израз на добра волја пред државното име Македонија ја ставивме уставната референца Република како јасна разлика, дистинкција од истоимената Северна грчка провинција, независно од историските хипотеки дека Грција за прв пат ја окупира таа територија во 12-та година и од тогаш до ден денес врши геноцид врз македонскиот народ. Ние го направивме компромис. Дури и 92 година уставот го променивме, кажавме дека немаме територијални претензии према соседите, дека во грижата за положбата и правата на македонците, на припадниците на македонскиот народ во соседните земји нема да се мешаме во нивните внатрешни работи. Сето тоа го завршивме. И парламентот го направи компромисот. Така. Затоа и предлагаме итене безусловен прекин на разговорите за името и продолжување на членството од Обединетите нации под државното име со можност за употреба на уставната референца Република. Известно предизвикува време кога беше овде амбасадор на Европската мисија Унија Фуере, Ерван Фуере, како ирец па потекло, ја спомна ирската формула како решение за прашањето на државното име во односите меѓу Скопје и Атина. А тоа е? Тоа прашање долго време бил проблем меѓу Обединетото кралство Велика Британија и Северна Ирска со Република Ирска.
на крајот постигнале договор Даблин и Лондон, северниот дел на островот Ирска, кој што е провинција во Обединетото кралство со Велика Британија, бидејќи е на север, да се именува како Северна Ирска, а државата на островот Ирска да биде прифатена како Republic of Ireland, Република Ирска. Ние сметаме дека ирската формула треба да ги амортизира тензиите на овие простори по прашањето за државното име Македонија, а тоа значи пред државното име да се додаде уставната референца Република, Republic of Macedоnia, а провинцијата Македонија, бидејќи е на југ од географската област Македонија, да се биде провинција Јужна Македонија во рамките на Република Грција, како што и Северна Ирска во рамките на Обединетото кралство со Велика Британија. И сметам дека тоа е единствено решение за да се амортизират етничките тензи по прашањето за името на државата Македонија, не само кај јужниот сосед, туку и кај источниот сосед. Со тоа што југозападната провинција и северната провинција во Република Грција, југозападната во Бугарија, би го задржале името како провинција Македонија. Југозападна провинција во Бугарија, Македонија, и северна провинција во Грција под името Македонија или Јужна Македонија. Ви благодарам многу за вечерашното гостување во Порта. Ви посакувам добро здравје и успех во работата. Ви благодарам на поканата и еве на крај да искористам емисијата дека Матицата на иселниците од Македонија и Светскиот македонски конгрес ја организира 40-та јубилејна средба на Светска македонска средба на македонците од целиот свет во Трново на 2 август Илинден, и упатуваме апел и покана сите добронамерни македонци, државјани на оваа република да присуствуваат на Денот на државноста Свети Илија, пророк Илија Илинден. Да, и ние се придружуваме кон оваа иницијатива и упатуваме исто подршка и апел. Почитувани, благодарам многу за вечерашната за следењето на оваа емисија. И исто така дозволете ми да ги поздравиме нашите помагатели, а тоа се козметичкото студио Женета Естетика Скопје, хотел Порта Скопје, хотел Слив Виница, Ремис, како што рекол, компанија која гради ексклузивни апартмани долж Охридската ривиера. Велам, инвестирајте во Македонија, хотел Дрим Струга. Се надам дека наредната емисија ќе реализираме во европскиот или да речеме Русалим Охрид, ќе имаме добри содржини и добри гости. Затоа ве поканувам наредниот петок во Охрид, доколку сте во можност, можете во живо да учествувате со ваши прашања до нашите согорници. Бидете живи и здрави, утре ве поканувам после 21 часот на Собранискиот канал да го проследите истиот разговор. За многу години пријатно.